Петочен пазарен ден пред празникот Бајрам во Штип. Зелената салата, младиот кромит и лук повторно најбарани овој петок. Купувачите велат дека производство има доволно, ама при крајот на месецот се слаби финансиски. Децидни се дека зеленчук треба да се конзумира, ама ќе купуваат онолку колку што им се нивните можности. Нема ефтинија више, едно време имаше се. Друго нешто. Зелкичка не е скапо многу. Салата е 40 динара, 50 динара, тоа е. Патлиџаните 100 динара. У овие моменти толку е. Што највеќе си купите вај петок? Но, салата, краставици и патлиџани, што друго. Квалитет има? Квалитет, дали знаеш сега? У април, у март месец квалитет што ќе има? Вештачко се. Ама мора да се јаде. Е, мора, што друго да правиме? Скапје. Што си земате? Па, краставици, нешто и јаболки качили ги 10 динара од онај петок. Тоа е, што да правиме. А квалитет бар има ли? Ајде, кој знае? Никој не гарантира тука за квалитет. Оно и у продавница нема. Оно што е. Качувано се, се качува. А додека тоа ќе биде, тоа е. Сиромаштија, не се работи. Ја у земјоделие работи 25 години, никој не не заштити. А ранеме го народот, никој не мисли за нас. А и да, некој. И стаж неплатен, и пари не останаа, бе, тоа никој, ништо. Така само поминаа, ама скапичко, зелката држат цена. А, друго и не сме прашувале. Па знае се зеленило, зелкичка, кромитче, тие работи. Побарувачката е задоволителна овој петок, велат продавачите. Велат дека цените се идентични како и претходно и се достапни за сечиј џеп. Па моментално е добар, не е лош. Има одзив на муштерии, добро е. Компиро 50, лутио е 15 парче, зелката е 60, кикирика 200, краставица 100 динара, патлиџан 100, благио е 200. Па, денеска не е добро. Не е лошо. Слушај сега, зелката како зелка, сега и откупо е добар, има добар откуп. 50, 60 динара килото на откупо е. Нормално ти толку ќе е. Значи не е. Тука е некаде. Ланската година беше, мислам, ти беше иста цена. Не, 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 зелката не е скапа. Тоа со два најлома да го покриваш, да го завиваш. Е, па тешко е, фаќат мразишта, фаќат, може да проникне да биде празна зелката, да проникне, унете цвет да фате. И ништо, немаш од тоа, утнуваше целата работа. Маката ќе ја заборавиш, ама да излезе, производство да излезе. А исплаќа ли се вака да се работи со земјоделие? Слушај, кога нема што да работиш, што ќе работиш друго? Значи, земјоделец, како земјоделец ќе работиш. А, нивите се отревија, трњe фанаа, нема ништо. И овој петок граѓаните дополнително купуваа и краставици, домати и пиперки. Ја бара и роквицата, како и морковот во комбинација со цвеклото. И овој пазарен ден продавачите го оценуваат како задоволителен.